Наскоро СДСМ Штип ќе демонстрира сила, стратегија имало, а активностите ќе бидат координирани, изјави денес за телевизија Стар претседателот Владимир Милошев. Земајќи ја во предвид целокупната состојба во државата и огромното незадоволство кое што е поттикнато од настапот на студентите и професорите, како и севкупните состојби во општеството, состојбите во здравството, во економијата, во човековите права, сметам дека ни претстои доста бурен период. После празничните денови почнуваме со уште позасилено темпо. Дали ова значи дека СДСМ ќе се идентификува како организатор на студентските и професорските активности или конечно ќе биде активирана бомбата на Заев? Не, не се јавуваме како организатори, бидејќи тоа се организации кои што го манифестираа своето незадоволство од револтот поради носењето на овој реформиран закон за високо образование, така наречен реформиран закон, меѓутоа, она што е најавувано долго, секако ќе започне и јавноста ќе биде сведок на сѐ она што ќе биде објавено. Од друга страна, најавата за активности и сила на СДСМ, ВМРО-ДПМНЕ многу не ја тревожи. Она што СДСМ го прави, го слушаме изминативе неколку години бомбастични најавувања на вакви активности, тоа си е нивна работа и нека се претставуваат пред граѓаните на нашиот град. На што во овој период се фокусирани во ВМРО? Значи, ние како ВМРО-ДПМНЕ фокусирани сме на реализација на самата програма, на подобрувањето на квалитетот и стандардот на живеење на нашите граѓани. Впрочем, тоа го правиме и во изминатите 8 години и за тоа ја добиваме и довербата од граѓаните. Што точно претстои ќе се види, но веројатно нешто ќе се случува. СДСМ најавува напад, а ВМРО-ДПМНЕ очекува напад. Почетокот се најавува за идната недела.